Јавното претпријатие Истар се шири, освен само во Штип, од сега ќе работи и во околните населби. Почна од приградската населба Балканска, каде ги презема одржувањето на канализацијата, хигиената и зеленилото. Наидовме на големо разбирање на граѓаните во населба Балканска. За 4 часа од 150 фамилии склучивме околу 60 договори, така што граѓаните се задоволни, така и ние сме задоволни од одзивот. Балканска досега беше препуштена сама на себе и ова е прв пат некој за овдешните жители да поведе сметка, па потпишувањето на договорите одеше лесно. Допаѓа ми се и потпишав како број еден. Па со ова сеа што го направи претпријатието, ја мислам дека со овие услуги што ќе ги вршат е доста добро и доста мислам дека ќе бидат прифатливи овие услови. И онака, мислам, Балканска е убава населба. Средена, мислам дека под план се куќи направени се. Мислам, фина населба е. Па и кои се средат тие улици ново, ќе биде уште нешто по. Дека намерите им се озбилни, од Истар покажаа не само со збор, туку и со работа. Уште од вчера пристапивме овде, извршивме косење на тревните површини, ги реновиравме овде што беа детските лулашки и така да веќе е ставена во програмата Балканска и секоја недела ќе биде посетувана и ќе биде одржувана. Ова е причина овдешните жители за во иднина списокот на очекувања да го прошират. За да го уклучат градски водовод, преку филтер станица, оти пиеме ние гадна вода, знаете, индустриска вода. И канализација да ја уклучат до колектор. Тоа е најбитното. Со проширувањето на активностите, Истар почна од Балканска, а ќе продолжи со другите населби во околината на Штип.